прочитање по обвинувањето на ВМРО во врска со вашиот бизнес, се кажали, зошто обвинувања се родиве рашове на докази и зошто толку агенција на Карен да се додеси што да се проведе? Добро, како што гледате, светот за жал не престигна во нашите аспирации со медицинскиот канабис заради заглавен закон од 2019 година. Агенцијата за канабис пред се треба да го чува имиџот на Северна Македонија во ова перспективно производство на ваков вид продукти кои што се користат пред се во здравството. Напоменати се во многу наврати десетици и десетици болести кои што се лечат со користење на медикал канабис. Германија само 68 лекови стави на позитивната листа на Фондот за здравство на Германија, представува еден од поголемите пазари, но и сите европски земји. Сето тоа не става во состојба дека треба да ги обрземе постапките, ако сакаме навистина, оние 60 на лиценци кои што ги имаме во државата, да дадат резултат и да дадат можност за извоз. Суштината на ова производство е следење на сите, би ги нарекол, современи методи од GMP сертификати или за добро производство, европските стандарди за извоз согласно европски стандарди за користење во различни диверзификации на лекови кои што се користат во светот, овозможува токму законот за опојни дроги, кој што е секако со неколку кореспондентни табели по Европската Унија, но и верувам дека ќе представува дополнителна мотивација и за нови инвестиции во државата. Проценката на производството во нашата земја само со овие 60 лиценција преку 250 милиони евра. Тоа е 2,5% од бруто домашниот продукт на државата. Да? 250 милиони евра е бруто домашното производство. Во самиот закон е планирано да покрај 10% данокот на добивка, да се плати 10% од извозната фактура за 6 намени. 3% за ретки болести, 2% за агенцијата за медикал канабис, за да може да им асистира, да им биде навистина подкрепа на сите тие компании. 1,25% за фонд за медиуми, за истражувачко новинарство и медиумски продукции. 1,25% за невладениот сектор и граѓанските организации. 1,25% за спорт и 1,25% за култура и културни настани. Неколку пати сме реагирале, не знам колку поминуваат реакциите, уште еднаш, од 61 лиценца, една лиценца е на член на моето семејство, односно мој братучет, прв братучет. Сите останати 60 се на другите инвеститори во државата, домашни и странски, кои што ги има. Знаете како, во еден наврат мојот братучет и јавно рече да затворам компанијата, ако е пречка за сите други 60 или слично. Но сите овие македонски компании работат наши граѓани. Платата е меѓу 700 и 1500 евра. Зборувам за среда образование, да не зборувам за гроуерите или за експертите кои што работат, фармацевтите или сите што работат во таа индустрија. Самиот дел на домашната продукција и потенцијалот кој што го имаме како поднебје, како климатска соодветност овде е навистина попримамливо дури од една Португалија. И сме како дестинација едно од најпривлечните за инвестиции во медикал канабис. Јас верувам дека ќе имаме отрезнување од страна на опозиција да се одблокират законите кои што се блокирани во парламентот. Во моментот бараме решенија како да овозможиме за извоз и на цвет, затоа што цветот се употребува, навистина од индустријата за препарати за кожа, па не знам за секаков вид на други видови на употреба. Сето тоа ќе овозможи флексибилност во можностите за производство, а тоа значи и примамливо за уште повеќе инвестиции во државата. Добро, прво не би го коментирал, јас и не знам детали, прочитав во некој медиум нешто се случило, не би коментирал. Бугарија не е огромен пријател, Хрватска не е огромен пријател. Се надевам дека што и да е, ке се изнајде позитивно решение.
така да ем не знаејќи детали, но и да знам детали не би навлегувал во таква работа. Не сакам да коментирам. Во делот на вклучувањето на европските земји во решавањето на проблемот кој што се испостави помеѓу нас и пријателска Бугарија, секој пат ми се добро дојдени пријатели кои што сакаат да помогнат. Но дефинитивно ова е билатерален спор. И ние билатерално треба да го решиме. Затоа и вчера имав разговор со бугарскиот премиер, кој што беше многу пријатен. Договоривме некои следни чекори, верувам ќе бидат потврдени од нивна страна, секако согласно вестите кои што ќе ни ги донесат соодветно двајцата председатели денеска се враќаат од Ватикан за да кажат и детали од самите разговори. На самиот разговор уште еднаш го потврди големото пријателство помеѓу нашите две земји. Нормално ние очекуваме, Бугарија потврдува дека желба наша, но и верувам и нивна аспирација во иднина ќе биде поддршката на целиот Западен Балкан за интеграцијата во Европската унија, така и на Северна Македонија. Она која што истовремено значајно да продолжиме да работиме на изнаоѓање на решенијата. Јас едно ќе кажам, Европа е кабаетија и ни должи. Не должи многу. Европа и Бугарија, и Грција, и сите други земји членки на Европската унија. 16,5 години направивме како чекаме пред вратите на Европската унија. 2001 година, веднаш после Словенија, подпишавме договор за асоциација и стабилизација пред Хрватска. Е Хрватска 8 години слави членство со Европската унија. Што и да е многу е. Така да испорачавме се, нема дилеми од никој, ни дома, ни надвор, и за делот на реформите, и за европските манири, и за дипломатскиот и начинот на диалог на решавање на проблемите. Докажавме и одржавме лекции, европски лекции за целиот европски континент и навистина заслужуваме. Јас ја испраќам секогаш пораката за молница, за подршка од Бугарија кон Северна Македонија, затоа што лесно е да се стават непријатни состојби помеѓу нашите народи, не е така лесно да се градат пријателства, да се унапредуваат врските и соработката, и важно е каква историја денеска испишува. Важна е историјата, не велам дека не е важна. Таа доминантно припаѓа на историчарите, ние може да помогнеме во амбиентот, но историјата што денеска ја пишуваме и што им оставаме во наследство на младите е најважна на свет. Затоа што таа историја денеска што ја пишуваме, ја отвара иднината за младите, за децата, за идните генерации, а тоа е наша должност на политичарите кои што им служи. Јас нема да купам ништо што е многу скапо, што нема да ми треба. Софтверот во Франција е платен 6,5 милиони евра. Истиот софтвер. За иста намена, кој што скенира таблички, лик, очи, лице или слично. И апсолутно тоа се случувало во владата. Јас не можам да се оградувам кога сакам и како сакам по моје собствено убедување, па дури и свесен за функцијата која што извршувам. Прво, моето негодување за овој предмет кон јавното обвинителство ја испраќа конечната потврда која што мојот народ, нашиот народ ја чекал, дека не диктира премиерот, не диктира политиката, што тоа треба да работи обвинителство или судство. Јас сум се согласувал со стотици предмети. 2, 4, 6 предмети имам право да не се согласам. Секако и на крајот на денот кажувам и да не се согласам, ако пресудите се донесат и се конечни, можам да не се согласувам, но сум должен да ги почитувам. Но при тоа борбата за слобода, која што сум бил учесник заедно со многу наши сограѓани со слободарски дух, денеска ја живееме. Таа слобода ми дава право секој да искоментираме онака како што мислиме. Неколку пати сум кажал и уште еднаш потенцирам. Никој не е иземен од законот. И тоа денеска го покажуваме пред сите. Како што и никој не е виновен, додека не му се докаже вината. Но при тоа, да создадете постапка во која што учествуваат 5 компании, имате компетативност, има надпревар, солицитација, од 8 милиони или од 8 милиони паѓа на 5 милиони и 100. Софтверот е завршен, апсолутно е истестиран и целосно има право владата за собствени потреби да го направи. Ако донесеме одлука како влада, ние може да го наметнеме на било која од институциите што им треба. Имаме донесено одлуки согласно законот за јавни набавки, согласно планот за јавни набавки, согласно одлуки на влади, согласно пари предвидени во буџетот за таа намена и апсолутно е нешто што е потребно за државата.
Немам никаква намера да влијам на процесите. Ја само го кажувам својот став и многу често прашам од новинарите. Не сам да го наметнувам. Секој пат и во фокус и денес кака е вас го кажувам заради тоа што ме прашуваат новинарите. Но во моментот ако ги потиснам моите чувства, тогаш не сум човек. Јас ги кажувам чувствата како што сум ги кажал и за Милеја Јанакиевски и Гордана Јанкуловска, кога и тогаш и денеска сум против притворот како казна. Притворот може да биде мерка за обезбедување од било какви потреби, но не казна. Казнат се извршува кога има конечна пресуда. Истовремено бев во суд, таму беше токму обвинителката Русковска, каде што бев повикан како сведок, еден од стотици сведоци веројатно. Укажа своето мислење за 27-ми за организаторите, посебно како човек кој што мислам дека беше или прв или меѓу првите таргети, заедно со пратениците, новинарите, сите на тој громорозен 27 април. Го кажав тоа што го мислам. Јас сум должен да охрабрам граѓаните да кажат тоа што мислат. А и секако, институциите, одлуките, законите, сите треба да ги почитуваме. И нема дилема. На крајот таа е слободата и демократијата за која што се борев. За нама, сами нека ценат граѓаните, за нама ме обвини заради тоа што сум искоментирал дека во истражувачка сторија или во било каква сторија мора да има и втората страна. Јас сум така учен, морав да научам што значи медиумите, работењето со медиумите, јас работам со медиумите. Знам дека е исправно, барем етички, да се праша и другата страна. И реков дека непримерно да не се праша другата страна. И добив критика од за нама, се извинувам ако сум грешен за тоа. Но истина не ми ја намерате никаде. Јас сум веројатно еден од повлијателните луѓе во државата кој што можам да се пофалам, дека креирајќи политики и атмосфери, сум овозможил многу поголема слобода и на медиумите, и на слободата на работење на медиумите, истражувачкото новинарство, се вкупните слободи во државата, секако како еден од еднаквите со сите, и затоа слободата е важна, но ако сум сгрешил заради тоа што сум коментирал дека не е добро што нема втора страна, во било која сторија или прилог, тогаш се извинувам ако сум сгрешил за тоа. Односно на набавката за читачи за отписоци, до каде е процесот и воопшто до каде е процесот за преговори за изборниот закон и односно на изборна единица на СУСП или ДУИ. Па едното прашање и второто кратко, со оглед на тоа дека се дозволува правење сватби, дали можеме да очекуваме дека септември без такива Да не заборавам само некој од прашањата, ќе ме подсетите. За отисокот прст и постапката за набавка на опремата, софтверите, ќе треба Државна изборна комисија. Не ги знам деталите. Веројатно министерот за правда може би знае или некој од соодветните министри. Верувам дека ќе стасат на време. Пари се обезбедени од буџетот, потврдени се јавно и практично и се. На основа на тоа се отворени постапките, ама до каде е работата не знам. Она што мене ме интересира е да имаме квалитетен систем во кој што опозицијата ќе верува. Тоа е многу важно и најважно е граѓаните да веруваат. Така да тоа е едно усовременување на севкупниот процес на гласање, како опозиционер сум го барал, еве го побарал опозицијата, го овозможивме. И во делот на диалогот со господинот Мицковски едно од прашањата кои што ги прифативме. Вториот дел на изборниот законник, министерот за правда ме информира дека е усогласен со представниците на парламентарните партии за се она што значи стокмување на изборниот законник согласно препораките на ОПСЕ од ИКР. И тука е завршено. Понатаму, кога имаме ова најважното, сега продолжува дебатите за две теми за обид за унапредување на демократскиот начин на гласање. Тоа е предложени теми од опозицијата и од власта, или од поголеми и од помали партии. За локални избори опозицијата предложи прв круг избор на градоначалник, со цензус од 30% од скупниот број на гласачи и треба тоа да се усвои или одбие од сите партии. Нашиот предлог е отворените листи, заради тоа што мислиме дека дефинитивно советниците ќе им должат многу повеќе на граѓаните отколку на своите матични партии или коалиции кои што ги предлагаат и сериозен демократски исчекоре, но се надеваме дека ќе се постигне консензус или барем поприличен консензус, затоа што изборен законник, знаете, во традиција менуваме заедно сите. Втората лента на преговори се парламентарните избори за 2024 година. Далеко од изборите без притисок на парламентарни избори се разговара за неколку нови модели. Една изборна единица ние подржуваме како најголема политичка партија во државата, најголема владеачка партија исто така.
како основна база и потреба од помалите партии, но и помалите етнички партии. Како мултиетничко општество сме убедени дека треба да дадеме шанса на една изборна единица, која што ќе значи диверзификација или поголема разноликост на парламентот, ќе скроти или ќе ограничи моќта на шефовите на големите политички партии и ќе унапреди демократијата во државата, а ќе гарантира поголема застапеност и на помалку бројните етнички заедници, но и помалку помалите партии. Опозицијата, генерално последното што го слушнав, бара мнозински модел. Тоа е уна задување според нас. Но нека разговарат тимовите, па ќе слушнеме сите аргументи. Дуи предлагаше 3 изборни единици, па после слушнав 8 изборни единици. На влада не ги разговараме ваквите прашања, туку на партиско ниво, каде што се преговара. Се надевам дека сите, пред се и над се, ќе имаме обврска да прифатиме, че корење кон унапредување на демократските модели на избори на гласање. Изборите се врв на демократијата. Ние сме отворени и за прифаќање на се што е добро и што значи унапредување. Спремни сме да се откажеме од делот тоа што во сегашните модели ни следува, како гласови и пратенички места, за сметка на поголема демократија, заради тоа што едната изборна единица, веројатно, поголемите 4 партии ќе изгубат дел, но ќе добијат граѓаните, ќе добијат демократијата преку застапеност на помалите партии. Ја знам дека се уште се дискутира. Синоќа на влада се отвори кога донесовме одлука за овие 2 припремни пријателски натпревари на фудбалската репрезентација и на нив имав на фрака, тие беа тука. За да може да од 1 јуни, а владата е во 1 јуни, па нема да има време кога ги дозволиме самите натпревари, но како што ни информираше министерот за амбиентот во здравствената комисија, генерално се тежне кон тоа. Ние ќе чекаме тие да ги одржат своите состаноци понеделник. Во 9 часот имаме штаб, за да знаеме свадбите на отворено, затворено, колкава бројка, како, тие детали мора да ги знаеме. Ке ги знаеме и сите можности за присуство на трибините, во сали и на стадиони, отворено или затворено и слично. Лично јас имам свој став за училиштата, веројатно како граѓанин имам ученици дома, ама ако го кажам да не влија, секако ќе го кажам, заради тоа што не е важно на комисијата што мисли премиерот, тие се водат принципиално со своите ставови, но најважно е каква ќе биде состојбата, сигурно крајот на август, за да се носат самите одлуки на 1 септември. Јас сум за физичка настава, значи со физичко присуство. Мислам дека тоа влијае лошо на образованието на нашите деца, мислам дека ќе имаме стабилна состојба, посебно е со вакцинацијата, и сега во моменти кога се опаднати на вистина бројките и на заразени во болниците, а посебно знаеме јасно темпо на вакцинирање во државата, би требало да биде добра основа да тргнеме со физичко присуство на учениците во училиштата, па ако има некоја потреба, ќе одиме со затварање, локдаун, времени мерки или слично, но мислам дека децата треба да тргнат на училиште со физичко присуство на настава. Јас сутре и задутре, односно викендот, имам први состанок со министерот за финансии. На другите редовни ме информира како одат разговорите со сите институции со кои што министерството за финансии разговара. Го гледам конфорен, така да јас сум малку конфорен. Се надевам дека пред се заради зголемените квалитетни приходи во буџетот на државата. Ќе го завршиме мај со 200 милиони евра повеќе пари од царина и УЈП по споредба со првите 5 месеци лани. Например, царина има 6,7% по големи приходи од првите 5 месеци 2019 година, што самото по себе кажува дека економијата е вратена на својот колосек. Ако бидеме паметни да го искористиме овој бран и го засилиме, затоа што секоја криза е можност, тогаш ќе бидеме паметни ќе оставиме зголемен GDP, нови работни места, нови инвестиции, нови извози од државата. Но ако има потреба за зголемување на дефицит, не знам, реално, тоа би било заради определбата да продолжиме да помагаме. Не дека ние очекуваме некој четврти бранови или пети, но треба да помагаме. Затоа што
еве после 15 месеци видовме дека секоја помош на сиромашните граѓани, на работниците и на компаниите некако ни се враќа во буџетот. Така да државата треба да биде сервис. Јас и министерот за финансии, генерално економските министри сме со определба за помагање, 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 посебно во целата наша аспирација за кризата како можност, со сето она која што го најавуваме, ќе го објавуваме, еве, дел утре на посебна пресконференција со економските ресори, а и понатаму, треба да биде преку подршка на приватната потрошувачка. Затоа што е многу составен, значаен дел на брутодомашниот продукт, тоа значи граѓаните да имат повеќе пари, да бидат поддржени повеќе од својата земја, ама пари кои што се трошат, за да може да секако прават акцелерација или пуш на македонската економија, која што си плаќа даноци нормално, но и отвара работни места. Последното, дали веќе е преговарано некој договорено повеќување на така наречениот кризен данок, кој што бидат на сега ви првата мнасива да бидат со 0,2% на сега данок? Немаме таква работа, не знам се од каде излезе ова. Сигурно има некаде коментари, експерти, кулуари или слично. Немаме, тука е подпредседателот на владата, нема некој состанок без мене одржано. Не, немаме таква работа. Кризен данок не ни треба. Стабилноста на даноците е важна, ние ја потврдуваме, како левичари сме кажале. 2023-та, веројатно, ако и успеат сите анализи, сме за правичното доначување. Тоест, уште еднаш потенцирам, богатите повеќе да платат и дај Боже сите да бидеме побогати. Денес, уште еднаш сакам да го афирмирам, новиот данок на имот, новиот закон за данок на имот. Кој што значи, за куќа станот кај што живееме, плаќаме 50%. За куќа стан кај што не живееме, плаќаме 100%. За куќа стан, деловен простор и се што имаме, а не го користиме, не е изнајмен макар, не е во функција, три пати повеќе да нам се плаќа. Зошто? Заради тоа што некој има фазла, фала Богу, дај Боже сите да имат, повеќе имат да платат повеќе. Тоа се изворни приходи на општините, не се на државата. Во функција на тоа размислуваме и на правичниот данок. Но правичен данок, веројатно, со поука од неуспешноста во таа година, кој што го воведовме, неколку стапки, правично знатре, не може само хран родител со 1600 евра да плати исто, отколку тројца членови на семејството со по 1600 евра, кој што взимат исти приходи, тука правичноста мораме да ја изрегулираме. Капиталната добивка, каде е? Тоа што стварат богатството богатите, го слушнавме од граѓаните, го видовме низ буџетот, така да токму на тоа се работи, имаме време пред нас, веројатно не излези од кризата, но тоа се наши вредности во кои што веруваме и верувам дека мнозинство граѓани ќе ги сапортираат или поддржуваат, така да нови даноци нема, порака на стабилност испраќаме, може да има нови намалувања, планот е од последниот квартал 2021 година додиме со намалување на данокот, персонален данок на доход и соодветно е на настано да кажам во IT технологијата, во информатичката технологија од 10 на 5%, последниот квартал 2022 на 3% и последниот квартал од 2023 на 0%. Тоа е тоа за да го потикнеме секако стартапот, иновативноста, информатичките технологии кои што се неопходен дел од развојната економија која што доминира преку стартап технологиите во името на овој самит кој што навистина сега се држи. Така да пораката е стабилни даноци, ништо не правиме изненадувачки, што и да се случува во државата, импакт последна година, сме го ветиле тоа пред граѓаните и пред коморите, така да целта е државата да ги собере своите приходи преку борба против сивата економија, преку раст на економијата и слично, и верувам дека ќе бидеме успешна македонска приказна во оваа позитивна компетативност и борба со регионот. Едно, уше едно, да. Со оглед на тоа што сме предгледали историски настан во доменот на фудбалот, во машиот фудбал кај нас, во меѓувреме женската фудбалска лига, за разлика од рекомешната и шаркарската, не се обидја. Одлуката на владата за продолжителни присјат по стига на постигла на целозијата. Дали сметате дека ова е во ред со оглед на тоа што може би извршена дискриминација по родова основа? Сигурно не е по родова основа, кој да ги носел одлуките. Секако и самите федерации носат одлуки, иако со оваа федерација знаете не се согласувам заради непочитување на законот, федерација е федерација, таа постои и функционира. Од причини што веројатно основата е временскиот период кога се носени одлуките за локдаун, отварањето на самите стадиони,
но и дефинитивно обврската за PCR тестови или не PCR тестови, зависи до кога се донесени одлуките. Не верувам никако дека Комисијата за заразни болести од дискриминаторски причини донела одлука за женскиот фудбал наспроти машкиот фудбал. Не. Не, аз не ги знам одлуките на Федерацијата, навистина не сум во така. За да видите, аз да на дека не сме казали до Македонијска, нарико ми е срз, да видите, шкултува е да се шумите дица фунга нас. Нам пак ми гам поговор палката контора да формуваме на Борил, чквато за дърнеми. Се, ќе бери една друга параноја, туч директ палката контора да ги трансфероваме на трансакцион, да бира, ќе да му скет, тој ќе формуваме. Mendoj se ka dy pytje dhe dy përgjigje në pytjen e juaj. E para, ne kemi thënë qëndrim të qartë se qeveria nuk mund të merë rolin e punëdhënësit në pagimin e pagave të punëtorëve, sepse mendoj se do kishim prish shumë rregulla të cilët janë të vendosura në tregun e lirë të punës. E dyta, neve na vjen mirë që lidhja e sindikatave, por edhe vetë sindikatët janë aq të zhurmshëm ndaj çdo parregullësie. Ne si qeveri kemi treguar se me vendosjen e masave kemi krijuar mekanizëm realisht për të gjetë çfarëdo keshpërdorime me paratë publike. Në bazë të reagimeve të lidhjes së sindikatave, institucionet përkatëse merren me të njëjtat dhe mendoj se siç ndodhi në katër pakot e para dhe në pakon e pestë, të gjitha ata të cilët nuk kanë paguar pagat punëmarrësve, në fakt do kenë padi penale siç e parashikon ligji. Është jashtë ekzekutivit.